време е да започнеме со среќно семејство на Евана. И денеска три семејства, среќни семејства, ќе се натпреваруваат да освојат вредни награди. Станува збор за парични награди во вредност од 1500 и 300 евра. Нормално, среќно семејство не би било тоа што е, доколку не е тука и нашето жири кој што се грижи за регуларноста. Да ги поздравиме! А тука се и моите верни, добри надпреварувачи. Станува збор за семејствата Филипови, Талески и Петрески. Голем поздрав и до вас, чека ја ќе ви дадам аплоз тишина, јас да ви дам вас. На позиција број 1 Филипови. Роза, Владимир и Славчо. Од каде ни доаѓат? Од Кочани. Од Кочани? Како е во Кочани животот сега моментално? Супер. Да, задоволни. Задоволни. Насмејани. Да. Кочанчани важните за весели луѓе. Да. Срекни, се чувствувате ли срекни денес? Еск, много. Да? Штедите електрична енергија? Штедиме. На кој начин? Па, соларно. Повише на работа, помалку дома. Ето, тоа сакам да има пред некој време таква ситуација кога еден од надпреварувачите ми рече дома не се прибирам. Така штеди електрична енергија. Да. Спремни сте, така подготвени денеска да растурите. Да. Не си одите со празни раце во никој случај. Така да, ма, борете се за онаа награда од 1000 евра. Договорено. На позиција број 2, семејството Талески. Миле и Гоце. Кој е Миле, кој е Гоце се? Миле. Миле и Гоце. Да, па и воште се наместиле таман. Како што ни помуваме. Од каде ни доаѓате? Од Прилеп. Од Прилеп. Како е во Прилеп? Па добро е, се живе. Се живе? Да. Задоволни, насмеани ве гледам. Задоволни, да. Така. Со какви амбиции дојдовте денеска? Разбира. Со кола. Колку вие следите електрична енергија? Много. Много? Начин што не се прибираме и ние дома. Така, и вие сте едни од тие. И јас сум от тој тип. Штедачи. Имате омилен електричен апарат? Во моментов не. Во моментов не. Бидејќи сите прават трошок. Да, да сте живи и здрави. Аплоз 7! Ете ги нашите штедливи надпреварувачи и на позиција број 3, семејството Петрески. Петар, Никола и Теодора. Теодора, знам кој е. Сеја Петар, кој е Никола? Јас сум и Петар, Никола. И Никола. Од каде ни доаѓате? Исто од Прилеп. Од Прилеп? Ууу, ќе имаме Прилепска битка. Важите вие за ратоборни луѓе, така да се надевам нема... Град херој. Да. А што ве знам, сари, може да пак ги делите на купче парите после на крај. Да. Колку штедите електрична енергија? Па се трудиме колку можеме да заштедиме. Да. Теодора, ти имаш умилен електричен апарат? Миксер. Миксер. Што најчесто правиш? Торти. Торти? Ќе дојдам неки ден на торт. Може. Да не должам многу, зашто почне да ми се пријадува тортичка. Да најавам првата игра, наречена Топка на среќа. Започнуваме. Подруство сум со Владимир. Подготвени сум, да? Да. Се цело Кочани најава за тебе, брат. Да. Знаеш? Да. Повели, имаш три шанси да оствариш што поголем резултат. На мој знак. 3, 2, 1. Мале, брату! Одлично! Пази само коцка да не ти паѓа. Два пати. Тоа е тоа. Голем маш. 6, 8, 11, 14, 20. Машала. Владимире! Одлично! Остварување. А јас ќе го повикам сега и представникот од семејството Талески. Да не губиме време. Миле Талески, ти си подготвен, така? Да. Студираш во Скопје? Да. Значи, што ти е тебе? Цимер. Цимер? Цимер. Ајде, цимери, да ве видам сега. Како беше она песната? Цимер? Дека си бе цимер. Ајде, брат, имаш три шанси да оствариш што поголем збир. 3, 2, 1, мавај! Пази само, гледате коцката да не ви падне од таа страна. Што ми се намераш во губе, Миле? Реши мене, пази само да не тудри топката. Ова бошето, имаме едно правило, правам вака со ногата, чекај, опс, извинувам, вака и на кој застане. Значи имаме 5, 6, 9, 10, 11. Супер, Емиле, не се разочарувајте. Ова е првата игра, што туку започнахме. А сега го очекувам да дојде и представникот од семејството Петрски. Теодора, да. Подготвена ли си? Да. Да? Знаеш дека имаш три обида да освориш што поголем резултат. Се да не слушаш на другите, секогаш навивам за дамите. Така можеш да одиш на својата позиција. Имаш три, на мој, значи, на мој знак, имаш три обида. 3, 2, 1, слободно мавај. Одлично.
За момент се исплаши дека ќе почнат наназад за да паѓаат. Добро, добро, леле, пропуштив една шанса. Мавај сега, било која. Одбери една која што ќе мавнеш. Ајде, шестка, шестка, ту за малце. Многу ми е жал, петката нема да може да броиме. Имаме 6, 9, 10, 13. Сепак го имаш вториот најдобар резултат. Може слободно да се вратиш на твоето место. А ние, драги гледачи, да го погледнеме и генералниот класник. Филипови имаат 3 поена, Талески имаат 1 и Петрески 2 поена. Време е за втора тигра, наречена на слепо. Тука се представниците на семејството Филипови, Славчо и Владимир. Владимир, повели за тебе имаме ни специјални научари. Молим те, намести ги за ништо да не гледаш. Славчо, ќе те гледам сконцентрирано, прати се како што треба. Не смеш да мрда со нозете, знае, само со горниот дел од телото. Тука е жирито, пази, го прати секој твој потек. Чекај, само вака морам да направам, Владимир. Така да притиснам се, три пати ќе те завртам, за да не се чуди што е работава. Два, три, најди ја позицијата, слободно. Опипај, каде? Славчо, може за цело време да го наведуваш. Што сака зборим? Лево, десно, појако, поспоро. Тоа е тоа. Имате 60 секунди на располагање. На мој знак. 3, 2, 1. Може. Црвените топки носат 3 поена, жолтите 2 поена, сините 1 поен. Сега за сега одвидеме. Опа, имаме тактика. Сините топки воопшто не ги собираме. Имаме место само за боите на нашето знаме. Црвена и жолта. Сега за сега одлично ви оди. Да, не ја сакаме. Можеш ли да му кажат, брат, која боја на топка фатил? Тоа за сите вас важи. Значи, можете слободно да се довикувате. Не, та, друга, та! Ајде, ајде, буткај, брат, сварно! Има ти ще 30 секунди, доста време. Машала, ја наполните скоро цела вреќа за пола минута. Вижи, та не, та фрлак. Ај, вие можете, не морате да кјутите од страна. Можете, ако сакате да им се мечате во играта, да им пречите. Мада не е фер, нели, да им пречиме. Не, ни една, не, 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 ета може. Ајде, Славчо, лови, брат. Уште 3, 2, 1 и тоа е тоа. Повели, Славчо, нама кога мене да застанеш. Чекай, бе, ја ќе земам мрежата. Нашиот кош, да видиме каков е вашиот резултат. Вака ми изгледа доста добро. Нема да кажам колку црвени, колку жолти. Одиме директно 50 и 3 е вашиот резултат. Одличен скор, што би рекли имате. Брати ми ги само научарите. А јас ги повикувам семејството Талески. Мили и Гоце на своите позиции. Миле, мал поклон за тебе. Намести ги. Гоце, како ти оди тебе со фаќање? Колку девојки до сега имам сватено? Не е битно, чуе си една информација за тебе. Дојди. Само вака ми да те средам, чекај, те така да наместиме. Добре, гледаш нешто? Ништо. Не, добре. Те вртам три пати и на мој знак ќе започнете. Да, ете го третиот, најди ги кај се топките, добро се снајде. 60 секунди на располагање. 3, 2, 1. Слободно! Ајде, пази само, не сме со нозете, брата мрдаш. Прибери ги нозете и статичен. Статичен. Со нозете никако да не мрдаш, дека жирито може да те дисквалификува, да не ви го рачуна резултатот. А замисли направите стотка резултат. Ле-ле-ле-ле. Брат, знаеш како, замисли си дека Гоце ти изгрешил нешто. Ти фатил девојка ова, она. А куцинер ми беше. Не е проблем. Нема проблем, а? Во кој, во студентски сместен или? Да, во Гоце. Да, во Гоце? А, Гоце, во твојот. Хајде, сега за сега одлично ви оди. Така е, Гоце, смести ги топките. Набутај убаво! Добро, ви оди сега за сега. Имаат различна тактика за разлика од семејството Филипови, кои што не ги играат сините топки. Значи, повторам, за да не се збуните, сините носат 1 поен, жолтите 2, црвените 3 поена. Опа, да ги покажем и моите жонглерски способности. 4, 3, 2, 1. Можеш и така да фатиш, брат. Одлично, повели до мене, само пази да не стапнеш на некоја топка, да не се утепаш. Ајде, Гоце, да видиме колку топки си успел да фатиш. Иле, леле, како ти стекал пливаци, Иванка, бе, Јан Тор. Моторджио. Ајде, да видиме. Близко ќе бидете, знаеш. 51 за 2, помалце од Филипови, одличен резултат. Супер, бевте. Јас ќе ги оставам ка топките и ќе ги најавам Петрески.
Петар и Никола, верувам дека сте спремни, подготвени. Да. Да, ето, повели, мало поклонче. Ето, така, вака си го закачу. Да. Чекай, вака да се знае. Добро, нема веш. Дами го щетиме джемберот, нека седи. Потоа ќе промениме. Верувам дека си добар факјач. Само вака да те среда малце. Не, не. Сега, синус, ако имаш брат, сото го ти ги разработив. Најди кај се топките, ово пипа е, така да не почнеш во празно после да фрлаш, имаш 60 секунди на располагање. 3, 2, 1, слободно, мале! Ле, како машина си! Ама затоа ти никога го стави видим кол кафе, не му бега ништо, бра! Ете, ја применуват истата тактика, како вашите предходници, вашите добри пријатели од Кочани, кои што сега ви стана пријатели. Верувам дека цел живот ќе останете пријатели. Добри се, сега за сега сме немали инцидент. Во квизот срекно семејство, како да имаме? Сите срекни си ода дома. Ха! Ајде, ајде! Имате уште 30 секунди на располагање. Пази само да не ги мрзаш нозете. Види Атанас како гледа. Оштар поглед слепок индијанца. И ја така гледам исто. Не знам, не сум те прашал Атанас, ама после ќе те прашам кој диоптер на ноќа ли носиш. Ама ја мислам дека никој не носи поголем диоптер од мојот. Нема да откријам кој. Доволно е да кажам дека кога ги извадам, ништо не гледам. Фаги, брат, можеш и вака некако со овој дел на телото. Ајде, 4, 3, 2, 1, и ја спаси таа. Ајде да видиме кој резултат повели Никола. Вака до мене. Ајде. Да, малер до мене би. 47. Одлично. Немојте да усмејувате. Ова беше само втората игра. Значи Филипови 53, Талески 51 поен и Петрески 47. Да го видиме и генералниот пласман. Филипови 6 поени, Талески 3 поени и Петрески 3 поени. Имаме изедначена игра, значи третата игра наречена Штедиме електрична енергија ќе одлучи кој ќе оди во големото финале. Ми кажа дека си подготвен, ама и пред малце ми кажа дека половината те боли. Да. Ова ти е последната шанса да му пружи шанса на Славчо да гаси струја. Не, не. Не? Сигурен си? Сигурен. Да? 100%? Само одам до крај. Готово. Значи, на мој знак, имаш 60 секунди на располагање. Знам дека имате 6 поена, 3 повеќе од останатите на преварувачи, ама немајте да се опуштате. Се може да се промени во самиот финиш. Знаеш ка, уф. Од секој сум сакал ова да го кажем. Одиме, на мој знак. 3, 2, 1. Слободно. Опа! Почнавме јако. Две изгасени светилки до сега имате. 9 да изгасите. 3. Значи, имаш ти тактика, брат, разработено ги гаси во низа, колку што можам да приметам. Тат, извина, само 15 секунди, а веќе имаме 6 светилки изгасени. Ајде, да не, 7. Врече ти да не си бивши на коментар нешто или се уште да не си на коментар. Ватерпол! Не, чистички, браво, ги изгасите сите 9 секунди, сите 9 светилки за рекордни 20 и нешто секунди. А сега ќе ги повикам семејството Талески да ми се придружат. Миле, Владимир се покажа како доста добар, како да кажам, штекерокомеджија. Да. Дали си ти сигурен дека сакаш ти да маваш или може да... А ке пробам. Твојот цимер. Може да остари по-добар резултат. Сигурен си? Да. Добро, имаш и ти една минута на располагање. 3, 2, 1. Слободно! Имаш и ти 9 светилки, значи правилата за сите се исти. Имаш доста време, значи не бркај. Секундажа, што ви се рекло? У ствари, не знам што ви се рекло, не знам дали некој друг воопшто вика така. Ајде, браче, една! Го скрчиме мразот и се тргна на по-добро. 2 светилки сега за сега. Така е. Оп, извини. Че, машала. Имаш уште доста време, 35 секунди. Гледи само да не запалиш некоја повторно од светилките. Браво. Браво, ајде. Одлично. И уште една ни останува. Ете го, добар си, брат. Добар цимер. 9 светилки. Значи, средната коцка ќе одлучи кој ќе има, како ќе одат оние 3 поена. А сега ги повикувам Петрески да ми се придружат. Слободно вратете се на место. Петар, знаеш што треба да правиш. Теодора, ти како браче да негова, ако сгреши, знаеш дека слободно можеш. Срно сте се расправали како деца? Први братучеди сте, брачеди сте? Не, не.
Осекаш што би толчани браќа дека ви толчани. А браќа, а вие како викате? Братучеди. Братучеди. Не, а ти вие скопски значи викате. Без шала. Имате една минута на разполагање, 9 светилки на мој знак. Извини, 3, 2, 1. Може. Слободно. Браво. Ете ја првата светилка изгасена. Опа, можеш Теодора така ти да ги па и пази, пази. Па, ја не, ја како да сакам сега да ве скарам, а не ми беше тоа намерата. Ајде, три светилки се сега за сега изгасени. Браво. Четири, браво. Уе, што ли се случува денеска? Браво. Уф, за малце. Ајде, имаш уште доста време, 35 секунди на располагање. Пополека, сконцентрирај. Така е, брат, уште две светилки. Ете ги. Браво! Не ми се вера дека денеска сите надпреварувачи ги изгасија сите светилки. Значи средната котка ќе одлучи кај кого ќе одат 3, кај кого 2, а кај кого 1 поен. Ке ги замолам представниците, по еден представник од секое семејство да дојде да ви дадам по една котка и на мој знак ке ги фрлате. Накај во насока кон жирито. Ама не пресилно, затоа што не сакам да ми ги повредите без нив. Срекно семејство, нема да биде тоа што е. Значи, 3, 2, 1, фрлајте! 6, кој фрли 6 кафе? Браво, 3 поена за вас! Единица, Миле, ти фрли? Не, ти тројка, значи 2 поена. Кај вас и брат, 1 поен. Што значи, да погледнеме табелата и да видиме кој оди во финалето, а кој ќе си оди дома со 300 евра во джеп. Филипови 7 поени, Талески 5 поени и Петрески 6 поени. Талески, можам само да ви честитам за освоените 300 евра. А во финалето ќе се дружиме со представниците на Филипови и Петрески. Да не должам многу, знам дека сите сакате да видите како ќе отидат оние 1000 евра. Време е за финалето. Секоја чита на свој начин. Претворете а својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Време за големото финале. Славчо и Петар се на своите позиции. Славчо, ти ги имаш предност затоа што ви имавте еден поен повеќе од Петрески фамилијата. Правилата ви се јасни, така? Редиме 4 топки во низа, хоризонтално, диагонално, вертикално, како сакате. Имате 3 минути на располагање, на мој знак. 3, 2, 1. Слободно. И не заборавајте дека сега играте за 1000 евро. Слободно, брадже. Оп, сега за сега немаме. Ниједна топка, се извинувам, парон се загрсав од возбуда. И ете првата топка за семејството Филипови и Петрески во гово звраќаат ударот. Прекус беше овој шут. Да видиме, имаат сега, дали ќе биде не. Дали ќе реди нагоре, или пак надолу, хоризонтално, или пак диагонално, или пак вертикално, се уште не знаеме. Кој е тактиката ниту на едниот, ниту на другиот. Леле Петар. Леле, мислам дека им поклони. Не, се уште не им поклони. 1000 евра има шанса сега. Не. Дали успеа? Не! Да видиме. Славчо. Сепак му затрепери раката. Оу, сега има. Те стави малце во шахмат позиција, што се вика. Да видиме дали ќе успе или пак ќе ти даде уште една шанса. И Филипови си одат дома со 1000 евра. Пријателски подадена рака. Честитки, брат, со здравје да си ги трошите. Верам дека си ти задоволен. 500 евра е одлична сума. Слободно вратете се на вашите позиции, а јас имам едно изненадување за вас. Прилог кој што го снимивме по повод денот на планетата Земја, кој што беше баш овој викенд. Да погледнеме.
здраво! Се наоѓам во кафе барот Тренд, каде Срекно семејство и Ева на втора година поред го одбележуваат часот на планетата Земја на еден поинаков начин, со ноќно читање. Но за разлика од минатата година, кога се читаа книги од странски автори, оваа година ќе се чита од нашата едиција. На сите ви е добро познат проектот Создади книга на Евана, така? Во секој момент очекуваме да почнеме. Утрово, по 7 часовно спиење, ме разбуди бел булав, што колвеше некакви трошки на прозореце. Надвор, сонцето грееше како лудо. Пижамите ми беа мокри. Кога тргнав да побарам суви пижами од мајка ми, ги најдов со татко ми како лежат на брачниот кревет и тој ми вели: «Уф, цела вечер сонував потоп. Бевме во вода до гуша, па моравме да се качиме на креветот за да не се удавиме. Едва жива глава извлековме од проклетото водиште». И Типко, речи си нечуено додава, рацете ме болат од веслање. Стотици љубители на пишаниот збор се овде собрани, без електрична енергија, да читаме, да препознаеме колку е вреден зборот и без тоа, со помош на свеки или батерии за читање. Со тоа директно даваме подршка на овој светски час, за заштита од климатските промени. Се придружуваме и на акцијата на градот Скопје, кој што вечерва исклучи значени објекти во центарот на градот, а истовремено и Евана Македонија символично ги исклучи светлечките реклами. Каква е поврзаноста помеѓу ова читање и часот на планетата Земја? Поврзаноста може да биде еден вид надомес. Следиме енергија, надоместуваме со креативност, например, да речеме. Ке се вратиме во времето пред да биде струјата се присутна на планетата и така ќе се вратиме во некои поархаични форми на споделување на книжевност. Се надевам дека ова ќе прерасне во Македонија во една традиција, бидејќи многу ми се допаѓа. Особено поздрав за овој ивент кој што Евана го направи вечерва, на вистина е креативен и добар. Се надевам дека и граѓаните успеа во овој еден час да исклучат барем една непотребна светлка во дома. Каква чест представува да се биде дел од проектот Раскази на Евана? Па со оглед на тоа што мене ми е прва објава во книга, честа е огромна, затоа што можам нели да ги покажам расказите пред читателот. Одличен проект во кој што се потикнува домашната книжевност, не се потикнува, туку директно се стимулира. Се направија веќе две книги, колку што знам се очекува и трета книга. Раскази кои не се објавени, тоа особено ме радува, ете, дел од еден убав проект. Затоа што и Срекно семејство и Евана го подржуваат часот на планетата Земја, следниот расказ или следната најава ќе ја прочитам со изгасена електрична енергија. Ве молам, гасете светло, студио. Еднаш, многу одамна, а и сега, се живееше, а и се уште се живее, еден господин кој што работи во Евана и во секој издание на Срекно семејство доделува пари. Ех, тој прекрасен господин и денеска е тука и неговото име е Атанас Ковачевски. Пали светло, Атанас Ковачевски! Молим те победи со прекрасните огромни вредности во учени. Како си? Добро. Да, како ти викнав нуло, како си? Мислам дека се електричната енергија и тонот го изгасија. Но не беше. Проза, читаш... Не. Немам збор. Молим те. Можда во следното издание на расказите кои што ги објавува Евана и ќе читаш. Се надевам дека ќе добијам таа шанса. Го одбележавме часот на планетата така. Земја, се приклучивме на таа акција, направивме едно одлично убаво читање. Супер, читавме под светло, значи беа сите исклучени, беа само оние светло кои може да го обележат само местото каде што може да се чита. Поминавме убаво и сега беше одлично, одлично се преборува, честитки и за освоените награди. И повикувам. Те ги повикувам. На третото место, семејството Талески си оди дома со 300 евра. Нормално во денарска противредност. Миле!
Честитки, брат, создание да се ги трошите. Се надевам задоволен си од резултата, така. Секогаш може по-добро. Секогаш може нормално. Но и ова е супер. Да. Ти благодарам многу за учеството. Второто место или 500 евра освои семейството Петрески, кој што ни дојдува од Прилеп, но се соживеали сте во Скопје. И се, брачеди, братучеди, се извинувам. Честитки, брат. Ух, како ми пукна рубце ова, брат. Чекай, се ми се врти во моментот. 500-ка, да. Give me 5. Give me 500. Ви благодарам многу за учеството, со здравје да се ги трошите. А имаш ли план, чекай да те прашам како ги трошиш пари? Не, сега уште не сум размислувал. Се уште не, добро. И првото место, чекай. Првото место или 1000 евра во денарска противредност, кој што значи 61.500 денари одат кај семејството Филипови. Мадам Роза. Благодарам. Со здравје да се ги трошите. Благодарам. Многу поздрав до останатите членови од семејството Филипови и поздрав до пицерија Фелитеа и целиот персонал. Голем поздрав. Опа, ќе викате на пица. Дали имаш план како ќе ги трошите пари? Имам, да. Да, кажи ми, прс. Дел дечките ќе бидат почастени, дел годишен одмор. Да, леле. Се надевам ќе оставите малце простори за мене за годишниот одмор. Атанас, ти благодарам и тебе многу. А драги мои верни пријатели, цела Македонија, се гледаме следната недела во Срекно семејство на Евана. Чао.